Велат, секое време си има свои законитости, свое мрдање, своја динамика. И по таа динамика броиме, седум дена прават една недела, а секоја сабота, која е склоп од таа токму недела, се дружиме и правиме интересни, паметни истражувања, шопинг, а бога ми купуваме на попуст. Се наоѓаме повторно во градскиот парк, Техномаркет, до 11 мај. Имате огромна наградна игра со многу, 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 многу попусти прво. Па после тоа сите оние кои ќе направат било каков промет, зависно од тоа колку пари сте потрошиле кај луѓево, односно во Техномаркет, добивате купон. Со тој купон го потпишувате и директно учествувате за едно супер автомобилче, градски автомобил, кој сакаме да ви го подариме ако имате среќа. Денес ќе утврдиме дали е добро и паметно да печеме лепче на рингла или да купиме машина која што ја добивате за стварно ептен ниска цена, имате 30%, проценти 30 попуст денес ако си купите лебопекач. Лебопекач, уствари, она мало тостерче кое ги потпекува лепчињата, не ги стиска, туку ги пече и ги прави доволно тврди и доволно меки за совршен појадок. Дами и господа, луѓе во пижами, добро утро. И многу ми е кеф дека се гледаме пак. Знам дека не е изненадување и знам дека веќе се знаете. Она што не го знаете е мојот асистент денеска, Иван. Иван, респект и поздрав, добро утро. Обично се правеа вака, нели? Па уклучуваш рингла. Рингла, па. Што е постефектот на ова? Постефектот што не е квалитетот исто како и тоа таму печено. Да, не е исто печен. Не е. Испопрегорен. Испрегорен, а овде точно на време и го исфрлува апаратот самиот го. Значи, ова го укинуваме. Ова е традиционалната варијанта. Ова да, ама ако не постои овој уред кој, нели, сега благодарение на новите, не знам, услови на живеење, нели, се е побрзо, помодерно, секој време си носи свои карактеристики, дојди малце понавака. Ќе те замолам, значи, рингла не. Стај го едното лепче, пошто и онака за тебе е да не го. И што е финтата? Кај овој пекач, сега да не глумиме лудило дека, нели, луѓе на Марс се шетаат, играат, не љути се, човече, а ние сто. Имаме тајмер, го подесуваме на колку сакаме, дали е попечено, дали е понепечено и така натаму. И еден потек е само. Повели, Иван. Еве го најдобриот, најздравиот и воедно, ја мислам дека е вака поздрав лебот. Многу поздрав и многу поквалитетно е самото топлење. Ајде да видиме што вкус ќе каже, што ќе каже. Значи, вижда, голема е разликата меѓу ова лепче на припремање и ова лепче на припремање. Огромно. Некој помеко. Не е тврдо воопшто, еве го. Нема тврдина. Значи, има, ама колку. Чиста работа, вкусна, вкусна печена, здрава варијанта за појадок. Бидејќи денес ми помагаше. Иван, сите мои асистенти добиваат символично, прво вака. Ова ти е за да бидеш најглавен во маало. Од кој дел на Скопје си? Кисела Вода. Кисела Вода функционира и знаат што значи ова. Ова оди на магнетче на фрижидер. Битна работа. Сега си дел од нашата фамилија. Повели, ова на каса ќе ти го заведат. И најбитното, поздрав за твојата поубава половина, како се вика? Звезда. Звезда. Па чекај, ти како млад ја собра од небово, ја симна, ја донесе овде. Не, сама дојде. Самата дојде. Звезда што сама дојде. Е, тоа е права звезда. За Звезда, ова ќе те потсетува дека сме правеле лепчиња и дека сме се дружеле. Да. Ова е за путар и е твое и ти благодарам, мислам, ти благодарам за друштвото и ти благодарам за убавата енергија. Благодарам многу.